Советниците дадоа зелено светло на ребалансот на буџетот на денешната одржана седница, издвоени средства за експроприација за избегнување на два судски спора. Изгласани измените механизирани паркинг системи во рамките на приземјето на објектот и во подземните делови од градбата. Леон Еловски прогласен за првенец на генерацијата во основното училиште Григор Прличев. Охридската библиотека од понеделник со летно работно време. Времето утре сончево со мала до умерена облачност и температура до 26 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.